Јавното предпријатие Национални шуми е длабоково долгови и тоа не од 10 милиони, туку повеќе од 20 милиони евра, вели новиот директор Здравко Трајанов. Вели дека кога станал директор, наследил предпријатие во лоша состојба во сите можни аспекти, без плати и осигурување на вработените и без нафта да се излезе на терен. Нема бегање од тоа што го наследивме, за да ги повикам тие луѓе да ни помогнат колку можат во нормализирање на тој сектор финансии и сметководство, и ми кажаа дека истата дата, во суштина долгот не ни бил 520 милиона, току 840 милиона, плюс 420 милиона за останат долг према МЗШ. Викам луѓе, дали е можно да не знаеме колку сме должни? Но што се случи во последната година во ова предпријатие кое е толку длабоко во долгови? Трајанов вели дека во последно време се ангажирани 450 лица на неопределено време, каде на последниот конкурс 320 биле примени како секачи и носачи, а од нив само 2% се шумски работници, додека сите останати се административци, поради што предпријатието заглавило дополнително во долгови. Нејасна ми е сликава, ако се примени на конкурс, најавен конкурс за секачи или дотурачи, каде се појавуваат на работно место? Каде седат? Што работат? Каде работат? Тие едноставно се појавуваат на работа, се чекираат како дојдени на работа, меѓутоа не ги спроведуваат наредбите од претоставените, од раководителот, од инженерите, да се појават на сеча, дотур, утовар. Туку остануваат на местата каде што предходната власт ги распределила во администрација. Директорот Трајанов во Дели Клик рече дека очекува овие вработени да ги почитуваат нивните наредби и работата за која се примени. Или во спротивно има закон за оние кои не ги почитуваат работното место и не ги почитуваат правилата. Што се однесува до другите злоупотреби во јавното предпријатие. Рече дека тие се последица на доделувањето на многу тендери на приватни фирми, чии магазини се полни со дрва, а има подружници над предпријатието кои немаат воопшто дрва.